Илинден и Општинското основно училиште „Свети Климент Охридски“ упатуваат порака: да им дадеме на децата толку многу љубов, што и да сакаат да не можат да станат лоши луѓе. Денес ние, учениците од Основното училиште „Свети Климент Охридски“ Делчево, по предметот Граѓанско образование во соработка со Јавната библиотека Илинден го одбележуваме Светскиот ден на детето, кој има за цел да го сврти вниманието на широката јавност за сите обврски кои општеството ги има кон нас децата, како и за најважните проблеми со кои се соочуваме ние децата. Потребата од заштита на правата на децата произлегува од фактот дека ние децата сме високо ранлива општествена група која лесно може да биде изложена на злоупотреба, насилство и експлоатација. За жал, сѐ уште има деца кои живеат на работ на екзистенција, без доволно храна, без можност за образование и здравствена заштита. Токму затоа, не само 20 ноември, туку секој ден треба да биде ден на детето. Светот мора да се обедини во подигање на свеста за детските права. Државите мора суштински да ги зајакнат своите механизми за подобрување на благосостојбата на децата и да обезбедат подобри услови за живот. Само преку заеднички и координатен пристап ќе се создадат услови за безгрижно детство, за развој на квалитетно образование. Со еден збор, услови за воспитување на нас децата, идните градители на светот. Возрасните не смеат да заборават дека вложувањето во нас децата е вложување во иднината. Ние имаме право да живееме во демократски, хумано општество и да учиме, со цел да се надоградуваме и добро да се подготвиме за предизвиците во животот. Јавната локална библиотека Илинден заедно со Општинското основно училиште „Свети Климент Охридски“ го одбележува Меѓународниот ден на правата на детето. По тој повод, учениците од ова училиште добија балони. На секој балон има прикачено порака која што ги содржи детските права и овие балони учениците ќе ги поделат на нашите сограѓани. Со тоа сакаме уште еднаш да потенцираме колку е важно да ги знаеме детските права и колку уште е поважно тие права и да ги почитуваме. Јавната локална библиотека Илинден и Општинското основно училиште „Свети Климент Охридски“ упатуваме порака до сите: да им дадеме на децата толку многу љубов, што и да сакаат да не можат да станат лоши луѓе.